Традицијата семените односи и пристапот до финансии се главната причина што жените во Македонија се уште се плашат да започнат свој бизнис. Статистиката говори дека од вкупниот број на предприемачи во државата, нешто помалку од една третина се жени. Потребна е храброст, потребни се информации, потребно е поврзување, приближување до институциите, до постоечките мерки, да ги знаат кои се за да може да ги искористат, но потребно е и нивно меѓусебно поврзување за да ојакнат. Тоа е она на која што се наидува на најголема пречка, значи пристапот до информации, меѓутоа до правилни информации, до исправни информации кои што ќе им ја дадат точната насока, зборуваме конкретно во случајов за жените, како да го остварат, да речеме, својот потенцијал. Неистокот жените претежно водат мали бизниси, со 1 до 10 вработени, најмногу во секторот на услужни дејности. Според приходите, тоа е доволно за да преживеат, но не и за поголем развој. Здруженијата сметаат дека нивните бизниси би растале побрзо, доколку имаат еднаков пристап до капиталот, како што имаат мажите. Слабо се информирани за нешто покрупно, затоа што тие дејности бараат повеќе инвестиции, е многу потешко за жените, затоа што банките веруваат на тоа што може да се даде како залог. Знаеме, во Македонија жените немаат, генерално немаат собствен имот, така да немаат пристап до финансии така лесен како што имаат мажите. Последната анализа на Светска банка укажува дека родовата нееднаквост и помалото учество на жените во бизнисот може да ја чини Македонија загуба и до 15% во бруто националниот производ. Истата анализа покажа и дека жените во државава потешко наоѓаат работа, а нивниот труд е пониско вреднуван, дури и во случаи кога имаат поголеми квалификации од мажите.